FM на брановите на Индекс Радио. Драги другарчиња, добро дојдовте на фреквенцијата на Радио Индекс во емисијата 5+ FM. Денешната емисија, покрај тоа што ќе ве развесели, насмее подочи збуни, ќе има и честа да ви го представи и првиот експерт за диносауруси кај нас. Па затоа никако не менувајте фреквенцијата во наредните 70 минути. И да не заборавиме да најавиме кој е задолжен за музичкиот избор денеска. А тоа е нашата диџејка Лина Балерина. Лина, пуштај музика! Сакаш, можеш да кажеш да. Ако сакаш, можеш да кажеш не. Јас сум само звезда на овој свет, која блеска по ова ноќ. Само за тебе, само за тебе, само за тебе. Биди и светица, реши да те имам и да сум твој. Еј, застани за малку и сврти се. Па немој да си луда, почни да се каеш. Знај дека со мене ќе ти биде добро, ќе ти биде добро. Лина, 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 јави се. Lina, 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 daj povaraj me. Lina, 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 pakni me. Lina, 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 bidi so mene. Овој ли таблот ке ни помогне? Срекни да бидеме обајцата. Кажи дека не си од оние што паѓаат лесно, што паѓаат лесно. Кога им е тесно, кога им е тесно, кога им е тесно. Лина, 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 јави се. Лина, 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 дај побарај ме. Лина, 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 пакни ме. Лина, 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 биди со мене. Имам диджеј и тоа е мојот суперстар.
диджејот мој. Секој ден карате вежба тренира тој. Лудо го слушам, го слушам, тој мојот диско стар. Лудо го слушам, го слушам, ние сме диско пар. Лудо го слушам, го слушам, тој мојот диско стар. Лудо го слушам, го слушам, ние сме диско пар. Ima toj brzo miksa za pesnima poseben dar. Odim je disko sekoja noć, site mi velat, tancuva me non stop. Sina bluza, blue jeans, nosi DJ od moj. Sekoj den karate vežba trenira toj. Ludo go slušam, go slušam, to je moja disko star. Ludo go slušam, go slušam, nije sve disko par. Ludo go slušam, go slušam, to je moja disko star. Ludo go slušam, go slušam, nije sve disko par. Disko, disko, disko star. Disko, disko, disko star. Fit Plus. Vremenska prognoza. Денешната прогноза за времето е следна. Јас и Стефан очекуваме многу интересно и разиграно време. Дали знаете како го предвидовме тоа? Вчера вечер, пред да заминеме дома, небото беше многу црвено. А според самостојните предвидувања, тоа е знак дека утре дента ќе биде многу топло. И наутро веднаш отидовме на нашата тераса, цело утро седевме таму и го гледавме небото. Го гледавме и го гледавме и го гледавме. И не забележавме ништо чудно. Навистина, небото имаше сина боја и ниту едно бело облаче. А температурата беше навистина висока. Според тоа, конечно дојде нашето омилено годишно време. Се разбира летото. А тоа значи дека е време за луда забава, за плажа и за капење во море или езеро. Па така денес, видно расположени, ќе ги пуштиме вашите омилени музички хитови од 5 плюс фамилија. Во попладневните часови, исто така, се очекува ведро време. А кога ќе падна ноќ, сите имате задача да излезете на вашите тераси или дворови и да наблюдувате полната месечина, која ќе сјае високо на небото. Само внимавајте да не гледате во неа подолго од 15 минути. Бидејќи потоа, единствено нешто што ќе гледате пред очи ќе биде голема сјајна топка.
Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5+ драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати е-порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070-284-004. Биди дел од нашата 5+ фамилија. Има волшебна моќ, посебно ако се некои комплицирани ситуации. Затоа насмевни се. Топлината на насмевката отвара златни врати, исто како и убавиот збор. Јухи, јухи, јеј! Ништо не се постигнува со викање, галама и кавги. Така само ќе ти биде потешко да разрешиш било каква незгодна ситуација. Влезе Меца во дуќан да си купи фустан. Фустан со реси, за да го треси. Бегај Меца од дуќан, да не земам прачка, дрен. Ти не рече, добар ден. Тика, така, тика, така, некое со љубовна маха. Ајде, дечки, одиме. Ха-ха-ха! Ей, девојката со тучекот. Тебе морници ме лазат само, ако се свртиш кога поминуваш со точако. Од
Од сите девојки на светот само ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точако. И значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам како возиш опасно со точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Полувам да те викнам некако за да ме видиш, ама ти не се симнуваш от точако. И сите други ми се исти, ама ти много ми значиш, зашто ти ме поминуваш от точако. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. О, колко си убава! А убава е на вистина, прекрасна! И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точако. Тика така, тика така, љубовта е мака. Тика така, тика така, нема мака. Кога мирисе на пролет, кога косите се веат, на шметките со љубов, од точакот се смеат. Вози! И пробувам да те стигна, мама, од тебе имам само траги од гумите на точакот. И кога затварам очи упорно, тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот.
Престанете да пушите во присуство на деца, затоа што сериозно го загрозувате нивното здравје. Немој да пушиш, оти ме гушиш. Пет плюс гости. Денес со нас во емисијата е Филип Величковски, дете глумец од 5 плюс Драмското студио, дете експерт и познавач на диносаурусите и голем обожавател на приказната за Хари Потер. Здраво Филип, добро идете во емисијата 5 плюс FM. Здраво и на вас и ви благодарам на поканата. Морам да кажам, мило ми е што ме поканивте во 5 плюс Драмското студио. Филип, можеш ли да ни кажеш како се роди твојата љубов кон диносаурусите? Мојата љубов кон диносаурусите се роди затоа што читав за нив и ми беше се поинтересно и поинтересно. И така се роди мојата љубов кон диносаурусите. А зошто сакаш да изучуваш токму диносауруси? Зошто пак не гепарди или пак фламингос? Затоа што диносаурусите изумреле одамна, а малку луѓе знаат за нив. Колку видови диносауруси постоеле? И дали можеш да не ги наброиш? Постоеле многу видови на диносауруси, но јас можам да ви набројам некој. Брахиосаурус, сауропод, диплодокус, ламбеосаурус, мегалодон, тираносаурус, сейзмосаурус, ултрасаурус и друго. Колка ви биле диносаурусите? Например, колку некоја зграда, да речеме? Диносаурусите биле големи колку зграда, а може и колку две згради. Брахиосаурусот бил диносаурус кој има најголем врат. Кога ќе се подигнал на задните нозе, вратот му досегал висина од 13 метри. Тоа било колку зграда од 4 или 5 спрата. Филип, каква била кожата на диносаурусите или бојата? Се верува дека бојата на диносаурусите е темнозеленикава, боја на песок, боја на ригести шари и црвена боја. А со што се хранеле диносаурусите? Тиранусаурусот рекс се хранел со месо, а брахиосаурусот се хранел со трева. Постоели и други диносауруси кои се хранеле со месо и трева. Каде живееле? Диносаурусите живееле по целиот свет. Експертите ја поделиле епохата на диносауруси на три периода: Триас, Јура и Креда. А кој е твојот омилен диносаурус? Мојот омилен вид на диносаурус е Тиранусаурус рекс. Тој бил најголем месојед, но поголем од него бил спиносаурусот. Ме интересира како исчезнали диносаурусите? Постојат три теории за исчезнување на диносауруси. Првата е дека изумреле од падна еден огромен астероид. Втората е дека изумреле од вулкански ерупции, а третата е дека изумреле од тектонски поместувања. Баш би било интересно доколку се уште постојат диносауруси. Наместо мачиња и кучиња дома да имаме домашни миленици диносауруси. Да, Сара, но тоа би било само еден вид на диносаурус, но тој мора да е вегетаријанец. Воспротивно, ние бисме биле добра ушинка за диносаурусите, особено за Тиранусаурус рекс. Филип, ти благодариме што ни гостуваше во 5 плюс FM. И за крај, дали сакаш некого да поздравиш? Сакам да ги поздравам сите 5 плюс актери, наставничката Анета, мама и моите другарчиња, Гораст, Филип Савовски и Елхана. А сега, драги слушатели, пуштете радио на најгласно. Следва мојата омилена песна. Јухи, јухи, јеј! Ето утро рано, насред густа шума, мечок испи меден сок. Ја викна утка Роза и почна да играат рок. Ете ги сега дојдоа и други дружина во реда два. Со мечокот сите да играат гласа за! Шума е чима, бам, бам. Не игра никој сам. Волкот
je šturac mlad, a tamo se žali kako igra za prv mat. Slunica i gmušec se patija pod raka, si se vrtat tak vo kruk, a kako njim dvajca vo šuma nema nikoj drug. Šuma je čima pama, soba, a mečok igra tvesti rok. Saka da se napije, pa si zjede meden sok. Okolo je temno, nekoj puši puri, a zajko trubi tu-tu-tu. Site nešto peja, samo krava brani. Šuma je čima, pa-pa. Slušaj,
Vidi šizik, na zebra, mini bez rizik. Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5+ драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати е-порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070-284-004. Биди дел од нашата 5+ фамилија. 5+ ви препорачува. Плюс ви препорачува да научите како се игра ракомет. Ракометот во последниве неколку години стана еден од најважните спортови кај нас. Да, така е. И сето тоа благодарение на големите успеси на нашите тимови Металурки Вардар. Епа не само тие, да не ја заборавиме и нашата машка репрезентација. Да, но чекай малко, стрпи се. Покрај репрезентацијата тука се и девојките. Тие веќе неколку години се во елитата на европскиот ракомет. Што и да значи тоа? Епа тоа значи дека кај да ќе освојат Лигата на шампионките. Молам? Океј, вака се. Да почнеме од почеток. Ракометот игра во која играчите смеат да водат топката низ теренот само со рак. Исто така, просторот од 6 метри околу голот е резервиран само за голман. Добро, тоа го знам. Тимот на теренот има еден голман, две крила, три бекови и еден пикер. Тој најчесто е најголем во тимот, нели? Па не мора да значи, но да речеме дека е така. Поентата, како во секој спорт, е да се постигнат повеќе голови од противничкиот тим. И секако, секогаш да се игра фер, нели? Исто како и во чамли, фудбал, па и на игрите на компјутер. Ама, ај, каже за оваа Лига на шампионки. Епа, во ракометот има неколку големи надпреварувања. Во машка и женска конкуренција, светско и европско првенство, и Лигата на шампионите, или шампионките. Ние сме биле многу мали, ама еднаш еден тим од Македонија, Кометал, Ѓорче Петров, успел да ја освои и да стане шампион, или шампионка. Како му доаѓа? Како и да му доаѓа, важно, на вистина сме махери во ракометот. А вие, драги слушатели, ко сакате ли ракометот или може би тренирате, вашето искуство може да ни го пишете на нашата Facebook страна. И да се одмориме од напорниот тренинг, одиме со музика! Рум, дум, рум, дум, дум, рум, дум, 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 дум. Срце да разигра, да се фатам домо, ми те срце да разигра. Рум, дум, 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 дум,
Другарството наше нема да се смени. Другарко комшо ми решава проблеми. Другарството наше нема да се смени. Идемо комшо. И јас сум кул. Кул. И јас сум кул. Јас сум многу кул. Кул. Комшо е кул. Комшо е кул. Другар е кул. Сакам да сум кул. Сите сме кул. Сите сме кул. Сите сме многу кул. Многу кул. Заедно сме кул. Заедно сме кул. Заедно сме многу кул. Многу кул. На друго место свир за сите да имаат мир. Повеќе епизода од 5 плюс фамилија. Стефан, ако ти затвориш очите, на што ти мириса? На запалено кибриче, на ванила, на мастика, ама тие најлутите. И па не знам на што друго ми мириса. Добро, а дали мислиш дека можеш да препознаеш пожар? До сега си мириснал чад? Па кога правиме скара на пикник, секогаш мириса на чад. Но и на други вкусни нешта, како например копанче, ребренце. Ајде да не набројуваме, колку сум гладна ми доваѓа да го лапнам микрофонот. Тешко на станарите ако очекаат од тебе да ги спасуваш од пожар. Ке замириса на чад, а ти копанчиња ке си сонуваш. Како оној пат со кошулата на дедо Менде. Да, навистина, тетка Душка отиде да гледа серија и ја заборави пеглата. А дедо Менде, професионален пеглач, и толку многу се растажи кога ја виде дупната омилената кошула. И се, зашто Цветко и комшо велеа дека пеглањето било женска работа. Ете зашто не треба да ги делиме работите на машки и женски. Туку, ајде пуштај музика да танцуваме малку и да го загрееме студиото на 5 плюс FM радио со нашите луди потези. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири, дедо мене.
20 volti, кога загрмат, сите комши во двор лудуват. Тетка Душка па и Мара, срина стамена, ко си кубат и лудуват. Свири гајда, рок-н-рол со нас. Вели деца, денес вие сте ми спас. Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5+ драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати е-порака на dramsko@5plus.mk или јавете ни се на 070-284-004. Биди дел од нашата 5+ фамилија. Ilično voli
рубрика по рубрика, па и со Филип и неговите диносауруси на гости. Се изнаслушавме музика и дојде крајот на денешното издание на 5+ FM. Ние сме секогаш подготвени да споделиме што повеќе интересни информации со вас, а нашите другари. Децата од 5+ драмското студио ви праќаат голем поздрав. Се слушаме следната сабота и не заборавајте на репризата во недела во 12 часот. Кој пропуштил има шанса и нешто да научи. Кој знае, може би наредната емисија ќе ви испрашуваме. Мала шега, драги другарчиња. Останете весели и оваа седмица. Чао! На брановите на Индекс Радио.